Продолжува интензивната полициска потрага во Србија во околината на Ниш. Полицето Нинослав Јовановиќ, посомничен за киднапирање на 12 годишната Моника Каримановиќ. Јовановиќ, кој има дебело криминално досие и веќе бил осудуван за силување, е во бегство. И според информациите на полицијата, има огнено оружје. Потрага и дали трае. Ми смо практично окружили район за кој сматрамо да се Нинослав крие. Убедени смо да ќемо го врло брзо пронаќи. Оно што е очигледно из целокупне анализе неговог кретање и понашање у предходном периоду е да е он овај злочин добро испланирао, да е данима. Као што сам напоменуо веќе у неким изјавам, он е веќе практично од августа се води као нестало лице, с обзиром да се негови родители пријавили негов нестанак и очигледно да е он то време користио да се на разним локацијама добро припреми. Според Ребич, осомничениот педофил најверојатно се крие во некоја од импровизираните скривници кои предходно ги подготвил, дел од нив и под земја. Се додека не биде пронајден и уапсен, нема да биде намален бројот на полицајците распоредени на терен, уверува директорот на Српската полиција. Јовановиќ беше пронајден во викендица во селото Пасјача, во околината на Ниш, по игра на случајот, кога собствениците на таа куќа дошле да го проверат својот објект. Тие веднаш ја повикале полицијата кога го виделе Јовановиќ, но тој успеал да побегне. Им се заканил предходно на собствениците на куќата дека е вооружен и ќе ги убие ако го следат. Во викендицата потоа било пронајдено и 12-годишното девојче, која било веднаш пренесено во клиничкиот центар во Ниш. Лекарите уверуваат дека Моника е во добра здравствена состојба и стабилна. Таа ќе биде задржана во болница се додека тоа го препорачуваат психолозите кои работат со неа. Моника Каримановиќ се водеше како исчезната од петок 20 декември, кога исчезнала на околу 500 метри од куќата на патот кон училиштето. Потрагата по неа траеше 9 долги денови кои ја трауматизираа српската јавност и конечно таа беше пронајдена вчера.